точка напред и истера работа. И си отиде. Сега е ситуација малце која не е баш како Джиле Милованович. Починува мешање на амбасади у случај на Евана, колку е била цена на струја кој што купил. Амбасадија се меша дал да градиме црква, тоа не е работа на амбасадор. Дал да градиме културен споменик, тоа не е работа. Дал да има бик на плоштата или да нема леану бронза, тоа не е работа на амбасадор. Починува се враќаме на лоши времења, 94-98 кога Бранко беше цар. У Македонија, кај што амбасадиве превише се мешаа. Ти текно еднаш Кајник или Батлер беше амбасадор, кога со Борис Трајковски тој на стадион имаше куп на Македонија. Фудбал. Кога он каже кој би сакал да победи? Па веста во тоа, поголемо дно немаше. Да. Седеше он со Борис Трајковски. Од ја тоа се плашам. Од амбасадорските тензии кои се создаваат, кои Бранко ќе ги искористи, да ја зајакне својата политичка позиција. Не може повторно Македонија се донесе овај претставител на влада, односно премиер од страна. Не, оваа генерација тоа нема да го издржи. Сега ти кажам, ние се здружени новинари, тоа исто под СДСМ. Кој исто е стајано у функција, тоа ти што викаш, јас сум новинар, ти си ова. Јас сум новинар и за сите вас сум марка, легенда сум за вас. Почнувајќи од првиот до последниот. Мирка и јас, ти и Петко и Јанко, направивме асоциација на новинари, у која специфичната тежина е 40 нивни на еден наш. А ние имаме 100 члена, они имаат 300. Значи, ништа посебно. А се е стајано во игра. У Македонија ситуацијата да се дотера до хаос, Бранко да излезе да донесе решение. Решението ќе биде, прифаќам све, само ставите ме на власт. Нема. Тоа не треба да дозволи. Тоа нема да биде. Не сум сигурен. Ако спиеме, ако ќутиме, ќе биде. Види, кога сме веќе кај тоа предпоследното прашање, доаѓа ли ке тебе на покана Бранко Црвенковски ке тебе? Не сум го ни покана, кај на роѓен или на како? Не на роѓен, на емисија. Не. Па ја прво не емисија, правам вести. Добро, вести. Не сум го канал, не. Јас сум го добил за гости, не еднаш како сум водил профил. И тоа, не имам што да го прашам Бранко, што да го прашам? Ме неќе дое. Ама што е, што ќе го прашам како дое? Ќе видиш дека немаш поише од 10 минути, немаш разговор. Па мини емисија да направам некоја. Ма сериозно ти кажа? Еве седни, симулира ја. Па сите кажуја таму негови блиски, он бил некој фрајер, некој ова, она баш ја такви фрајери многу сакам. Бил, добро, гледа, он е нормален човек. Знаеш, така го праша вака. Тие работи што ги тврди, а што никој не му одговара, не му постава контакт. Бранко си е нормален човек, он си е добар родител, да знаеш. Супер. Приватно е културен се, но не е за премиер. Добро. Е, зошто не доаѓа во емисии каде што ќе има прашање на кој не може да одговори? Па види, зашто ти не си А1. Иде еден што напре. Напре нешто за што Сдружение новинари, например, треба да реагира. Имаме задњи ден на презателски избори. Така. И он го вика Георги Иванов, он му вика, не може да дадам у петок, зашто имам последен ден ми, митинзи, имам чуда. Второ, зашто дадам ке тебе, да не дадам на канал 5 или у Сител, свагеш. Или било кај, добро. Па добро, тие три се. Добро, добро, нема важно. И сега не доаја, пази. Му кажа уште у вторник, понеделник, дека не доаја. У среда, ајде искаше на вести, вика, ние го имаме тео дел од Тврчковски Георги Иванов у петок. У четврток го повтори истото, у петок ги гледам, у 7 саат, да, вечер имаме ние ТВ дуел. Јас се јавам, викам, чекаме, имаме 300 работа, знаеш, Сител, треба го снимаме ова, немам луѓе. Не знам што ќе кажем, што го битно ќе. Вие пак и сепак имате ТВ дуел, и викаат луѓе во дајдер, имате ТВ дуел. Не бе, немаме. Пази, он знае дека нема на Мудеја Георги Иванов. И упорно инсистира. И упорно инсистира, го доведо пред свршен чин. Тоа е рекет. За да има празно столче, за да сели фрчко од таа страна. Тоа сакаш, па и доне викни го Бранко, тури празно столче, постави ги прашање. Не, бе, неќе. Али тоа не би бил Миленко. Не, се сакам да нас и поразговараме, да кажеме, еве зошто под паролот на неговата партија, на пример, и по првиот и по вториот круг лажеше како циган, да не ми се налутат романи. Па чекај, и денес ке имаше некој таков случај исто. Победевме у Чучер, победевме у Сандево. Да, победевме. И денес ке имаше некој. И у Сандево и у Чучер, победевме. Не ми текнуа што беше, и денес ке имаше. Оти има, да кажеме, еве се случи, се сеќаваш камерманите кога. И што најлоше, пази, изгубио Чучер Сандево. Да. Камерманите кога има еден мал бойкот на Никола Груевски, кога ги спуштија камерите. Да. Не знам зошто, имаше некоја причина. Не се појавил доцнел. Не. Нешто беше го тепа снимателот. Да, е... го удре ова на кететово, да. Да. Така, во ред. Легитимно право, браншата си ја бранат. Не ли така? Они не треба да се... Да, никакъв збор не сум кажал за тоа. Во ред. И сега, излезе Милијан Станковиќ,
сме тепале, тепавме у прв круг у аеродром, тепавме у ова, у Чучер, у Сандева, у она, па у Сандева, па у Чучер. И до вечер не важи. Па до вечер, после сад време. После еден сад. И се на што личи тоа? И се нема ли од новинарите рече чека па не доаѓаме ние на пресконференција кај тебе. Чека веќе ти кажам. На што личи ова твоја? Кои новинари? Ја имам тужба од Сдружение новинари за клевета. Ивона Таласка, мојата колешка, ми исто така. Они искачаат тие 3% од вкупен број на новинари и викаат дека антидемократски чин било да се тужи новинар за вршење на својата работа за искажан збор. Па ти мене не тужиш. Јас сум новинар. Плюс, јас сум од конкурентската спротивна новинарска асоцијација. Ти правиш уште еден прекош контра мене, не само професионално. Па искажеш на улица и го кажеш што. Знаеш тоа, на што ми личи? Сдружение на возачи, рецимо што се, да имаат поинакви правила за движење со обраќе за нив, а поинакви за сите нас кои сме возачи. Нема, сите асоциации ги узурпираше СДСМ. Растури институција синдикат, растури невладин сектор, растури Сдружение на новинари. Види, јас сум расчистил со Сдружение на новинари многу далечно, таму 94-та година. Значи, ова, знам дека, и ти самиот ми кажа, дека денеска на Мирке викам, Лата се повеќе тужен од тебе. Вика, да, ја бев порано, вика, сега ме мина. Јавено 3-4, но никога не сум осуден. Добро, никога. Она е осудена и тоа со казна затвор. 6 месеци за условно, за 2 години, да. Е, ама јас сум единствениот од сите вас, што на јавно место претерпел обид за убиство. Единствениот. Значи, мене и не ме те бранеше тоаш. Мене мачето. Не ме пранеше, а стоа тебе ти го сега ќе мислам дека Мачето беше председател. Маче беше председател, да. Значи од телевизија. Мене на, на градски стадион, на официјална новинарска ложа, ме напаѓа институција, генерален секретар на Фудбалска федерација на Македонија, тогаш од Дзинго, од твојот работодавец, ме напаѓа со нож кој пише у извештајот полициски, Рамбо нож, 20 сантима сечива, ама Рамбо онаков. Да, рецка. Ме нападе вака у глава да ме дути. Значи, он, ја идам нагоре по скалите, он надоле, среќа Фуфо седи овде, до скалите, и му ја трга раката. И овде ми проаѓа ножот, ми ги крши цикерите. Обид за убиство, класичен. По два дена, три, ништо не се објавува до Сдружение новинари и дава информација Сдружение новинари. Во случајот на Миленко Недоковски не се работи за новинар, туку за фудбалски менеджер. Демек, бидејќи е фудбалски менеджер, може да го убијат. Да го заколат тука, да го... Како се вика тоа месото се франшира, како се вика. Затоа што... Е, таква има. И јас со тоа сум зајдел, ама со сите, ова, не треба, фала, никој нека ме не ме брани, нема потреба, држите си, гледате, далеку ви лепа куќа. И така на тому и мислам, еве се, имаше еден случај со еден колега, млад новинар од Македонски спорт, да ги читате за што он има добиено казна во судот, е страшна работа. Признава судот дека документите што ги донел од регистар, значи од државна институција, се исправни, дека Фудбалската федерација има фалсификувани печати, дека пак осуден. А, знам за кој се работа. Пак осуден. Нам пошли вечер го пишуваше. Страшна работа, да. Страшна работа. Ми затоа не сакам уопште да набрем. Еве, ние ги имаме истите документи. Таму има, значи, Били. Една битка меѓу ова.